13. Судиот од кривичниот суд побарао судскиот совет и од советот за утврдување на факти да превземат мерки против председателот на Скопска единица Владимир Панчевски. Првиот човек на судскиот совет Зоран Караджовски изјави дека е следат со стојбата. Вели дека дописот е анонимен и дека подписите биле нечитливи. Тој вели дека согласно законот првин барањето треба да го разгледа советот за утврдување на факти за одговорност на судии, па потоа да постапува судскиот совет. Судскиот совет во овој момент не може да преземе никакви постапки против било кој од инволвираните, бидејќи, како што напоменав, надлежен за доставување барање за утврдување одговорност на судија е Советот за утврдување факти за одговорност на судија. Доколку во нивната постапка соодветно правилата на нивниот закон утврдат тие дека има кај некој судија причина за што повлекува некаква дисциплинска одговорност, по спроведувањето на нивната постапка, ќе поднесат до Судскиот совет на Република Македонија барање за утврдување одговорност и дури тогаш настапува законскиот основ да постапуваме по таквото барање. Караджовски додава дека во врска со вчерашниот инцидент при што била нападната портпаролката на судот, со ответни мерки треба да превземе судската управа и согласно законот за судска служба, доколку одреден службеник го прекршил законот, да биде санкциониран. Директорката на Академијата за суди и јавни обвинители Анета Арнаудова пред почетокот на конференцијата намалување на користењето на интернетот за тероризам не сакаше да ги коментира настаните со писмото за смена на Панчевски, ниту инцидентот во судот. Да ги почитуваме гостите од регионот, се думде се луѓе не чекаат на. Значи, во друга прилика. Председателот на Кривичниот суд Владимир Панчевски тврди дека писмото е под нивото на судската власт и надлежните органи. Не верувам дека постои судија во државата кој што ќе се крие зад скратен подпис и ќе објавува вакви спекулации и невистини во јавноста со цел да се добие скандалозност и сензационални вести во врска со работењето на судовите, пишува Панчевски за Фактор. За вчерашниот инцидент кој се случил пред канцеларијата на председателот на судот Панчевски, изготвен е и полициски записник испратен до основното јавно обвинителство, кое понатаму треба да реши дали ќе отвори постапка. Против напаѓачот поднесена и кривична пријава за сторено дело загрзување на сигурноста, кое понатаму треба да се процесуира до надлежните органи. Неофицијално судски службеници му испратиле писмо на председателот Панчевски, во кое се жалат дека со негова одлука биле прераспределени на нови работни места, кои не соодветствуваат за нивните работни задачи.